Следна тема во Студио 1 е интелектуалната собственост како повод и причина за трговска војна меѓу САД и Кина. Мој гостин е професор доктор Ѓорѓи Филипов, професор по интелектуална собственост и поранешен амбасадор во Германија и Австрија. Професоре, добро дојдовте во Студио 1. Добро најдовте. Благодарам што ме поканивте, чест ми е. Сакам да ви честитам да си успеете во работата во која што сте намислили, да создадете еден голем бренд од оваа телевизија. Благодарам. Професоре, колку трговската војна меѓу САД и Кина е закана за глобалната светска економија? Па тоа е голема закана. Воопшто од ниједна војна не се излегло со некоја корист, секогаш е таа штета за на крајот да биде можеби корист само во економска смисла, меѓутоа се губи многу во секоја војна, па така и во трговска војна. И таа е закана за воопшто за економскиот систем светски. Меѓутоа, причината за која што таа почна беше најавена уште во кампањата на претседателот Трамп, дека интелектуалната собственост е таа пречка за натамошен развој на трговските односи меѓу Кина и Соединените Американски држави, онака како што ги замислува Соединените Американски држави. Тоа беше закана, еве, неполна година и пол после почнувањето на мандатот на претседател Трамп, тој е го исполни тоа што го вети и објави посебни царински мерки за Кина и за одредени други земји. Меѓутоа, другите земји знаеме дека е малку одложена таа постапка што ја направи за Кина. За Кина е веќе почнато и сега е на некој начин трговската војна отворена. До каде ќе оди, ќе видиме натам. Значи, тоа е голема закана воопшто од така, какви репрекуси може да се очекуваат врз македонската економија, ако знаеме дека македонските челични производители побараа иземање од мерките за сатие? Па, не голема, во економска смисла не голема, бидејќи нашето учество во трговијата со Соединените држави во ова област во која што се воведени тарифите, во промили се мери. Така што за американски услови, за кинески услови, тоа не представува. Меѓутоа, ние си гледаме нашиот интерес и оправдано е стравувањето нашите производители на челични производи, дека може тоа да се однесува негативно нашата трговија воопшто со Соединените Американски држави, бидејќи и дел на производите од Кина, кои што нема да можат да додат така ефтино, тие ќе се обидат да ги продаваат во Европска Унија, тоа може да се на некој начин посредно се однесува и на трговијата меѓу Европска Унија и Кина, каде што ние во Европска Унија извезуваме доста челик и тоа да го почувствуваме посредно, зашто и нашите компании не може да се одвојат од тој систем. Така што оправдани сте тие очекувања, мислам дека нашето министерство веќе има преземено некои барања и преговори, дека веројатно ќе успее во тоа да бидеме иземени и ние. Иако за сега тоа не за сега, меѓутоа може и да не за сега понатаму. Како што реков во најавата, причина и повод за трговската војна беше интелектуална собственост. Видете, еден од условите воопшто Кина да биде примена во светска трговска организација, значи за да може да тргува вистински и да учествува во тој глобален систем на трговија, уште 2001 година требаше да ги исполни барањата што ги предвидува така наречениот договор TRIPS, Trade Related Aspects of Intellectual Property Rights. Отаму е таа кратенка, во која што таа требаше да исполни, да ги исполни сите услови што ги предвидуваат светските договори и конвенции што се администрираат од Светската организација за интелектуална собственост во Женева, WIPO или SOI скратенка или World Intellectual Property Organization, за да стане членка на Светска трговска организација World Trade Organization. Тука нормално во тој триаголник Светска трговска организација, Светска организација за интелектуална собственост може да се додадат и Светска банка и меѓународниот монетарен фонд. Еден триаголник кој што всушност ја одредува одредува процедурата во светската трговија. Значи не може да се тргува доколку не се исполнети одредбите од конвенциите што одредуваат интелектуалната собственост. Да споменам само, во интелектуална собственост спаѓаат, значи патентите, правата на патенти, права на трговските марки, на индустријски дизајн, на ознаки на географско потекло и трговските марки. Прашањето би било, ако го земеме предвид фактот дека најголемиот број од американски патентирани производи се произведуваат во Кина, колку да, ова трговска војна може да се одрази врз вредноста на брендовите? Точно така. Голем дел, еве, јас ќе земам еден телефон, да речеме, овој iPhone 8 или овој iPhone 7, дека голем дел од овие
делови што го сочинуваат се произведуваат во Кина. Иако патентите, еве во овој iPhone 8 има да речеме околу 320 патенти. Марката е една, Apple. Позади Apple е подмарка iPhone 8. Меѓутоа патентите, производот се околу 320 се собственост на Америка. Иако во Кина ќе се направи, да речеме, рамката или стаклото, тоа се прави за многу ниски цени. Кина успева, значи со ефтина работна сила се уште, а сепак пружа квалитет. Меѓутоа, цената и заработката тоа оди во Америка. Во оваа трговска војна, доколку Кина возврати под еднакви мерки, стварно може да страдаат и американските производи, бидејќи неќе можат по толку ниски цени да ги увезуваат, да ги произведуваат и iPhone-от или овој, цената на еден iPad ќе скокне можеби еднаш, бидејќи во сад уште еднаш, расте, тоа значи дека нема сила да бидат конкурентни на светскиот пазар и ќе бидат многу поскапи, зашто се појавуваат сега и iPad-и, се појавуваат овакви умни телефони и од други држави. Произведува Samsung, произведува Huawei, кинески компании, така што треба ова војна најавена, треба многу внимателно да се менаджира. Всушност ќе биде една голема игра на шах на една огромна табла во која што силите спротивставени, Кина, Америка, гледаме дека и Русија е под некакви санкции. На таа табла се одвива една нова тивка војна трговска, фала Богу да не престане, дај Боже, во некаква вистинска физичка војна во таква смисла. Меѓутоа во основа на секоја војна се интересите. Дали интереси за пари или интереси за моќ. Овдека се тие споени во едно и се работи и за пари, се работи и за моќ. Уште еднаш, нели Трамп најавува сака повторно да биде моќна Америка. Моќна значи и во финанси, значи и во војна сила, значи и во политичка сила. Таа е намерата. Спомнавте Apple, изби на прво место како највреден бренд. Така. Колку може да се одрази трговската војна врз вредност? Вака. Функцијата на брендот... Имате ви бројките, чинам, за колку... 99-та беше на 30-ти... Apple бил 99-та според на Interbrand Group, која што ја земаме како една од најпознатите, прават и други организации таква проценка на марки, меѓутоа јас секојаш ја земам како една од најточните компании, која што најточно одредува вредностите на марки, иако тие вредности варираат плюс-минус 30%, значи на крајот на криштата вредноста вистинска на една марка ќе се види која таа ќе треба се продаде. Apple само пред 10 години вредеше 4,3 милиарди долари. И беше на 36-то, и беше на 36-то место. Сега вреди 183 милиарди и е на прво место. Apple и Google овие последни 2-3 години се надпреваруваат која ќе биде подобра. Зошто е Apple подобар моментално? Затоа што Apple има производ. Производ што можеме да го ставиме у джеб и да кажеме дека ние, значи, имаме марка, имаме бренд со нас, имаме Apple и го чувствуваме како некое нешто поседуваме. За разлика од Google, за разлика кој е нематериален кој што е нематериален и што е огромна, значи нема никаква материјална вредност, не продава, а сепак е втора и незината марка вреди околу 141 милиарда долари. Значи, оттаму вредноста на овие марки одредува всушност една представува една константа како марка, како име, меѓутоа позади стојат луѓе и позади стои технологија. Значи развојот на бизнисот е секогаш поврзан со развојот на брендот, поскапувањето на брендот, меѓутоа позадината секогаш се научници, техничари што седат за тоа како луѓе, производители и соди технологија со која што се произведува. Трговската војна е сеја околу технологијата. Кога Кина купува технологија, која купува технологија или купува производ, најчесто инсистира, еве, купува производство на нов, купува Ербаси. Таа инсистира Ербасот, авиони, да бидат монтирани во Кина. Со тоа што значи? На некој начин ја зема и технологијата. Иако е многу поскапо таа да рече, јас ги купувам патентите. Патентите некош не се ни за продажба. Меѓутоа, со самото тоа што ќе се монтира во Кина, на некој начин извршен е трансфер без да се плати технологијата. Тоа се пак легални технолошки трикови во договарањето на тоа како ќе се продаваат одредени лиценци,
под кои услови ќе бидат, на колку време ќе важат. И тоа е сега на некој начин на овие земји им пречи на Америка, затоа што испаѓа дека релативно ефтино кинеските компании се стекнуваат со таква технологија. Можеме да кажеме дека некојаш било обратно. Барутот, компасот и така натаму, тие се големи пронајдоци што го смениле текот на човештвото, пронајдени се во Кина, а за тоа не се платени никакви лиценци. Е сега 600-700 години после тоа Кина сака се шегува малку, меѓутоа да го нагласиме значењето кое е. Јас би сакал малку да ја локализираме темава на национално ниво, односно колку во Македонија е развиена свеста за брендовите, дали се мери вредноста на брендовите во Македонија и постојат ли во Македонија брендови практично? Постојат брендови во локално ниво наше или во околината или во околината на бившите југословенски пазари. Имаме ние брендови, меѓутоа нема официјална листа на тоа кој е највреден бренд, зашто компаниите треба се сложат да дадат многу од своите податоци. Инвестираат ли компаниите? Инвестираат во брендови. Ние имаме брендови сега да не биде неблагодарно да ги спомнувам. Меѓутоа, не можеме да речеме дека една витаминка или алкалоид или Мак Прогрес или Тиквеш не се свесни за вредноста на брендот. Или Тетекс порано. Значи, тоа беа брендови на вистина на локално ниво. Меѓутоа, и те како тие компании знаат да си ги да ги уредуваат брендовите и особено се свесни сега за заштитата на брендовите. Значи, заштитен бренд всушност е трговска марка. Во нашиот закон вели трговска марка. Меѓутоа во порано беше тоа ЖИК, еве во Србија се уште ЖИК и во основа значењето на самиот поим бренд е ЖИК, жигосување, горење, тоа е бренд е пожар вчера. Имавме нели пожар во Министерството за правда. Тоа е некаков печат заради препознавање тогаш на жигови, на стока, на роба што се продавало, се удирале и оттаму остана тоа. Меѓутоа денес брендот представува, брендот е повеќе душа во производ, ако одиме во мистика и во филозофија и во спиритуалистика, да. Тоа е она што пошто човек не изгледа, меѓутоа пошто вие го познавате, аура на човекот, аура на производот. Брендот станува веќе трговска марка, не само регистрирана, меѓутоа трговска марка која е на некој начин trust mark, на македонски било тоа марка на доверба. И вие купувате Apple заради довербата што имате во него, знаете дека е тој квалитетен, затоа е на прво место и дека нема да ве изневери кога најмногу ви треба. Така и купувате затоа BMW, купувате затоа Mercedes, еве тие две коли, да речеме, од Европа и Тојота и Хонда се вечно меѓу првите 20-тина. Што не е случај со американските коли, например Форд некојаш беше на пето место, а денеска на 33-то, а Крајслер го нема воопшто во таа листа. Затоа пак во Америка имаме 4 нови компании на листата кои што пред 10 години ги немаше. Тука еве го спомнавме Apple, го спомнавме Google, да речеме Amazon, Facebook. Јас лани држев предавања на Финки и кажавме дека е Facebook на 25-то место по вредност на маргата. О, Facebook 2017 беше на 8-мо место веќе. И веќе Facebook марката сама кошта 48 милиарди долари. Сега изгуби малку Цукерберг со ова афера. Меѓутоа гледам дека повторно расте вредноста и на акциите и на марка. Така, да се вратиме на македонските брендови. За македонските брендови. Зошто прашањето би било зошто регионот е нивен најголем дострел за пласман? Не е точно. Значи имаме ние компании кои што предаваат и надвор од регионот. Но во многу мали количини, многу мал мали број. Количини, мал број не станува збор. Немаме препознат бренд на европски пазар. Реков не е благодарно, ама ако се сложат компаниите, чисто како пример ќе ставам. Значи ние имаме во Европска унија прва марка заштитена витаминка, уште 90 и не знам таму 5-6 да речеме. Сега доста прогрес прави Мак Прогрес од Виница, исто со заштита на нивни марки. Во Африка продаваат во Азија, продаваат во Австралија, продаваат во Америка, зборувам и витаминка и Мак Прогрес. Алкалоид продава во Русија, во сите земји од бивша источна Европа, да речам, си имаат своје позиционирање на нивните марки. Што е проблемот? Немаме патенти ние. Ние имаме марки. Меѓутоа, немаме
А патенти кои што би ги зголемиле вредности на тие марки. Затоа реков позади марките, позади брендот треба да стојат и луѓе и технологија. За да ја качиме цената. Се уште сега брендот не го развиваме само на база на тоа што ќе бидеме евентуално поевтини од другите. И исто така произведуваат и Витаминка, и Мак Прогрес, и некои други наши компании за приватни брендови на големите трговски компании, да речеме Лидл, Шпар, Била, Хофер, Алди, кои што па со тоа име намалуваат цената на брендовите што се производителни. Тие велат, ние ја располагаме со продажните места, сега ќе правиме приват бренд, што ќе не коштат многу поевтино. Меѓутоа, тоа е често мачна работа. Дали и во која мера потрошувачите може да учествуваат во градењето на брендот? Точно, потрошувачите се всушност повратната врска од тој ланец. Тоа се фидбек од пазарот и многу често во проценката на вредноста на брендот, тие може да прашате овие како дошло до тоа дека Apple вреди 183 милиарди. Како е тоа процент? Или како ќе речеме дека Витаминка вреди не знам колку 10 милиона или 20 милиона брендот? Или како Витаминка го слушнавме дека го купила брилјант од Штип за 8,5 милиона. Како проценијат е дека вреди 8,5 милиона? Дали е секогаш земена марката во предвид или не е земена? Бидејќи често тоа се трговски работи. Кога ќе ве осетат дека сте во криза, може да се продадете многу ефтино, наместо се продавате кога сте најскап, ако веќе мисли се продавате. Значи, во вредноста на марката учествуваат многу фактори, многу индикатори. Меѓутоа, најчесто проценката се врши може на две основи. Или по тоа колку трошоци се направено, се правени за таа марка, за да се позиционира така, или со тоа колку приходи се остваруваат од таа марка. Значи, во главно се тие два на принципи. На кост-бенефит анализа практично. На трошоци или на приходи. Ако се на трошоци, се земат во обзир колку се потрошило за производство, за создавање на таа марка, за заштита на таа марка, оти тоа чини многу пари. Цената на чинење, практично. Цената на чинење, меѓутоа, колку време е на таа на пазарот и во кое ниво. Оти имате марки, вие добро познати, меѓутоа, се до 5-6 милиона продаваат годишно. 20 милиона. Друго е која марката што продава, само од таа марка се продава нешто за 100 милиона. И тука има разни коефициенти. Берин од компанијата што сум ја основал пред многу време, сега сум само кооснувач. Значи ние имаме собствена метода за проценка на брендови, во главном сите марки во Македонија што се продале стои мојот потпис за проценката нивна. За чисто како марки што се не зборувам за проценка на компанија. Меѓутоа колку вредат марките во самата вредност на таа компанија. Отиеве да речеме ако Coca-Cola некогаш вредела 90 милиони милиарди долари само марката, целата компанија вредела 142. Значи, 59% како процент е вредноста на марката од пазарната капитализација на целата компанија Coca-Cola. Значи, кога ќе ги соберете сите акции на Coca-Cola и по вредноста на акцијата, излегува да речеме 150 милиарди. Од нив, само компанијата 90 милиарди. Замислите, само марката 90 милиарди. Колкава улога има вредноста на марката во цената, воопшто на целата компанија. Така и во Македонија, ние имаме вредни марки. Има вредни марки, неколку што сум проценил, има и над 20 милиони само марката да се продаде. Некои марки се продадува многу добро, уште не позиционирани на пазарот, само што пречеа на туѓи марки да влезат на нашиот пазар, па туѓата марка мореше да ја купи нашата, за да го освои пазарот. Имате и тоа се игри. Значи, да, тоа се игри. Значи, кој... Основата што е? Секогаш кога се развива марката, да стане бренд, оти бренд може да направите вие и без да регистрирате како марка. Меѓутоа, во клучниот момент може некој да ви го земе, затоа што вие некогаш не сте се потрудиле да извршите заштита на таа марка. Колку во македонски услови активностите на обштествена одговорност на фирмите може да придонесат за цврстување практично на брендовите? Обштествена одговорност е понова категорија последните 20 години која што се спомнува воопшто, иако од секогаш била значајна на компаниите. Компаниите мора, освен тоа што работат за профит, за нивен развој, да бидат и обштествено одговорни. Тоа значи да се води сметка за заштита на животна околина, за заштита на луѓето, за тоа како ќе учествуваат во обштествените активности, дали спонзорираат одредени, да речеме, активности, дали спонзорираат спорт, дали спонзорираат наука, дали
Сето ова се вклопува тие вредноста на компаниите и тие како бренд во создавање на еден бренд на целата држава на некој начин. Дека од таа држава е велиме скандинавските земји. И се што ќе дојде од таму, дали е Волво, дали е тоа, заради тоа што се многу обштествено одговорни, ние имаме чувство кон тие земји. Всушност, тие марки што прислегуваат од нив создаваат еден бренд воопшто за сите држави што доаѓаат од Скандинавија. Значи, вие имате чувство за Финска, го идентификувате со Нокија, со луѓе што водат сметка за образованието, нивните студенти се најврзи. Значи, обштествена одговорност имаат компаниите. Или Норвешка, ќе спомнете, чувство за средина, за заштита на човекова околина, за Шведска, да не кажеме, човекови права. Значи, секојаш фирмите придонесуваат и за создавање имидж, воопшто создавање бренд на државата, значи и самата држава. Особено ние кои што сме на некој начин нови држави, произлезени од една поголема држава која што беше бренд. Југославија беше бренд. Беше бренд, беше лидер, значи еден од лидерите на неврзаниот свет, ни ваму, ни таму, него еден нов свет кој што е против блокови, кој што е против. Значи, имавме некаков бренд, некаков имидж. Тој бренд се отсликуваше и на квалитетот, на надпреварите што се одвива во спортот. Спортот е исто така. Спортот придонесува многу за создавање. Тоа е дел од обштествената одговорност. Значи, обштествената одговорност е многу голема за тие компании кои што сакаат да развијат бренд и секојаш во процентот на трошоци на создавање на брендот треба се двојат на крајот, да речеме, во материјална смисла и трошоци за таа обштествена одговорност. Да се стават во вредноста на брендот, која ќе се... А каква е логата на вработените во процесот на градење на брендот? Дали тие може да го подржат? Вработените, точно, вработените, ви и ден денес када прашате некој човек од Тојота каде работи и како е чувствува Тојота, идентификација на вработените тој ќе ми каже, да, јас сум Тојота мен, нели? Јас сум Тојота мен, намерно ги потребувам овие јапонските компании, бидејќи кај нив е најмногу изразено тоа, припадноста на компанијата. Дури имаат и форсирање, ако прадедото работел во Тојота, денеска внук му работи во Тојота. Можда прадедото бил обичен работник на лента, сега му е внукот инженер, ама и тој работи во Тојота. Цело семејство станало Тојота. Тие се идентификуваат со таа марка. Тоа е потребно и воопшто и во Македонија, иако може би уште не постои, ама јас се сеќам кога јас работев во Кончар, ние и ден денес кога ќе се најдеме колеги од околу 2000 вработени, 10% беа инженери во Раде Кончар, ние се уште викаме, велиме, ние во Кончар правевме така и така, ние во Кончар. Значи, несвесно тогаш чувството за бренд, за марки може беше поинако, меѓутоа идентификацијата со компанијата беше многу важна. Дури имавме свои клубови, па Кончар шаховски клуб, Кончар, не знам, планинарски клуб, пливачки клуб може би тие што и беа од Кончар на брегот на Јадранско море, од Шибеник на пример компанија или од Сплит кој што беше дел. Значи, ние се идентификувавме сега. Сега нема толкави големи компании. Нема толку големи компании и малку е потешко во мала компанија да се изгради тоа. Особено недефинираноста уште на нашата припадност во смисла на економско-политичка, иако не политички сме дефинирани дека наши интереси да биваме членки на ЕУ и така натаму, меѓутоа дека тоа уште не сме, малку го отежнува тој процес на идентификација и со компаниите, затоа што немаме константата. Рековме, брендовите се константи кои го забрзуваат процесот, растот на бизнесот. Јас би рекол сега, ако збориме за обштествена одговорност, и растот на обштеството. Ние немаме таа константа, не знаеме дека сме лоцирани тука. Оттаму ще една компонента плюс, зашто не е потребно наше побрзо зашленување во некоја организација што е постабилна, кај што ќе можеме ние во едни мирни услови на вистина се развиваме како што треба. Значи, стабилност за бизнисот. Да. Колку во Македонија и дали во Македонија практично се мери свесноста на населението за брендовите? Може би некои организации тоа го прават, невладини организации или организации кои што работат на маркет ресерч. Препознават ли луѓето брендови? Препознаваат, особено младите. Тоа тргнува од она
лежерно препознаваме дали носите, не знам, Calvin Klein, Adidas, Nike, патики, не знам, овие Armani, одела и така натаму, или какви очила. Така почнува, бидејќи уште не сте навлезени во она суштина дека за секој бренд стои технологија, ако ви кажам дека во Херцогена Ура, каде што се произведува Adidas, не се произведува. Во Германија скоро ник, не постои фабрика за производство на Adidas. Меѓутоа, работа 3000 инженери во едно градче само за патики, што дизајнираат патики. 3000 инженери. Значи, дизајнери, од модни дизајнери, додатоци, вакви патики за дожд, за снег, за трчање, за одење, за, не знам, спиење, да се нашегуваме малку. Значи, позади брендот стои огромна технологија, зашто вие верувате на Adidas, сакате да му верувате. И мислам дека свесноста прво доаѓа од надвор марки, меѓутоа еве и кај нас веќе се разликува, сакате да купите ваков зејтин, не сакате тој, сакате особено сега додаток дека е тоа био храна или дека е посебно водена сметка за таа храна, дека е правена со таква и таква вода или не знам. Веќе и ние и затоа е потребна оваа глобална соработка светска и отворен пазар. Затоа што отворениот пазар, добро, на некој начин по високи цени, носи, меѓутоа носи свесност за квалитетот. Оти во крајна инстанца, брендот, рековме, е trust mark. Вие сакате да му верувате, а му верувате на квалитетот. А квалитетот мора да биде константа. Не можете да речете, јас сум квалитетен, ама 99 пара чевли ќе бидат во ред, а 100-тиот нема да биде во ред. Не, и 100-тиот мора да биде во ред. И што останува со вакви разговори на оваа тема, да ја развиеме свеста кај македонските компании? Нека биде ова почеток. Да ја развиеме свеста дека мора да инвестираат практично во градењето на собствен бренд и на тој начин да излезат од границите на регионот, да бидат препознатливи и на европските пазари. Јас би бил среќен во првите 500 проценки на вредност на трговска марка, односно да влезе брендови, македонска фирма. Да влезе барем една македонска фирма, ајде нека биде и во првите 1000 во свет. Тогаш очекуваме за гости повторно во студио. Тогаш да биде тоа побрзо. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам за поканата. Останете со студио 1, продолжуваме со останатите содржини.